Повеќе е од очигледно дека договор за мигрантите има. Власта на ВМРО-ДПМН мора да го потпише тој договор, затоа што тоа е врзано со кредитот од 6 милиарди евра. Работите се врзани во пакет, Мицкоски и владата отворија толку голема дупка, што нема пари како да се затвори се. Веќе сега, до крајот на годината, има 1 милиарда евра недостаток на пари во буџетот. Она што оваа власт го прави е истото тоа што се случува во Србија. Истите шеми на Вучич. И ги дам само еден пример. Најпрво таму се обврзаа дека ќе се работи проектот со литиум, понатаму проектот го запреа и се распишаа избори. Но после изборите повторно почна копањето на литиумот за да запре од кога почнаа студентските протести поради настрешницата. Дали сега ве е јасно дека Македонија се наоѓа во иста една таква криза? Кризата со мигрантите е истата криза како проектот за копање литиум во Србија. И ова е истото препишувачко школо на Мицкоски и ВМРО-ДПМН. Само го следат истото сценарио. Се е ова копи-пейст. Најавивме веќе дека власта планира и подготвува избори следната година напролет. Тоа значи дека мигрантите се веќе договорени, а за возврат треба да добијат пари. Мицкоски вчера изговори дека додека тој има мандат како премиер, нема да има шатори за мигрантите. Што може да значи само една од двете работи. Прво, дека се планираат избори и мисли на втор мандат после изборите. И второ, мисли на тоа дека во суштина нема да има шатори, но ќе има социјални станови. Но прочитани се. И ги знаеме сите чекори однапред. Сите релевантни медиуми, британски и светски, објавија дека постои договор за Македонија да прима мигранти. Британските медиуми објавија дека според тој договор Британија треба да исплаќа на Македонија по 20.000 фунти по мигрант. Се споменуваат и вработувања, постојано домување, сместување во згради и така натаму. Што значи дека тоа е само еден чекор до пасош. На целата јавност тоа треба да ја биде појасно. Албанија и Косово веќе прифатиле одбиени мигранти од Британија и Италија. Во Албанија веќе се пристигнати првите мигранти донесени се со воен брод. Покрај Албанија и Косово, која е третата земја во регионот која не е членка во Европската унија во овој момент, се разбира Македонија. После сите пешчувања на светските медиуми, прашањето е за јавноста дали СДСМ е тој што лаже. Бидејќи ВМРО-ДПМН сега тоа ќе го објаснува. Дека сите британски медиуми лажат, дека целокупната светска јавност лаже. Еве ги повикувам ВМРО-ДПМН. Нека излезат и нека кажат. Нека кажат дека сите лажат, односно дали цел свет лаже, само ВМРО-ДПМН не лаже. Ние го направивме првиот чекор. Ги повикавме граѓаните да потпишат петиција за одбрана на Македонија. Молам сите да бидеме единствени. Се работи за еднината на Македонија. Ова не е подпис за некоја политичка партија. Ова е подпис за Македонија, за низината безбедност, за низината стабилност, за нашата иднина. И во ова одбрана мораме сите да бидеме заедно. Да ги преземеме работите во свој раце, да не биде после тоа касно. Денеска најавувам и нов чекор. После оваа петиција ќе излеземе во собранието и ќе бараме изгласување на резолуција за ова да го запреме. Тоа ќе биде вториот чекор. Дали Македонија, земја која што не може да исплати плати, да одржи базичен ред дома, може да се справи со ваков наплив на мигранти? Дали економски ова може да се издржи? Одговорите сите ние ги знаеме. И затоа ги повикувам и претениците на ВМРО-ДПМН да прифатат резолуцијата. Така ќе избегнеме. Мислевме, рековме, кој лаже, кој не лаже. И тоа ќе биде доволно, не да им веруваме на празни зборови, туку да има подписи. Доколку ВМРО-ДПМН не излезе и не прифати оваа резолуција, ќе бидеме приморани понатаму да се бориме со сите демократски
средства. Еден од нив е да ги повикаме сите граѓани на еден голем народен протест. Заедно, обединети, сплотени, да го блокираме процесот на носење мигранти во Македонија. Борбата нема да застане. Ова е борба за Македонија. Благодарам.